Денес, Груевски, Милошовски и Талевски повторно ги ветуваат и ги нудат како нови и свежи ветувања. Во 2009 година ветија и напишаја реконструкција и трансформација на домот на Арама и негово претворање во дом на културата. Изградба на пливачки базен во соработка со Агенцијата за спорт и млади. Обнова на спортската сала Младост, ветено во 2009 година од страна на Владимир Талевски. Реконструкција на Центарот за култура, реновирање на градскиот стадион во Битола, отворање на нови градинки, реновирање на зградата на противпожарната единица. Откако се ова го препишале во програмата од 2013 година, истата ја надоградиле и прошириле со следните ветувања.